Марта Коредера е една од најталентираните фудбалерки кои ги има Шпанија. Нејзиниот клуб минатата сезона во Шпанија ги собори сите рекорди, не само во фудбалот, туку и во сите спортови. Машкиот фудбал го достигна врвот. Моментално се најисплатливиот фудбалски бренд. Единствени кои сезонова наназад не го достигнуваат врвот во Шпанија е женскиот состав на европскиот шампионски тим. Но сезоната покажуваат дека се подготвени далеку да гризат и во Европа. Веќе 5 бода пред Атлетик Билбао и повеќе од 10 пред градскиот ривал Еспањол. Марта Коредера е седмицата која би ја сакала секоја екипа. А Марта имаше пред 2 години и убаво, интересно македонско фудбалско искуство. Беше во репрезентативниот состав на Шпанија која играше на Европското првенство на градски во Скопје. Марта со задоволство прифати да поразговара со нашата екипа. Hombre, cuando llegas aquí, la filosofía... Кога доаѓаш тука, самиот клуб ти ја наметнува филозофијата. Многу е полесно кога влегуваш во група со фудбалерки што знаат што треба да прават, ти помагаат многу со тоа и ти овозможуваат да играш полесно. Да, навистина извадивме добри резултати, добро ни оди во лигата. Има уште многу за играње, но ако продолжиме со истото темпо, сигурно дека ќе успееме, затоа што целата екипа има желба и сакаме да бидеме први. Está claro que hoy en día los rivales a batir son el Atlético de Bilbao, el Rayo y el Espanyol, la verdad, son los tres rivales que están ahí arriba. Јасно е дека очигледни ривали ни се Атлетик Билбао, Еспањол и Рајо. Овие три ривали се на горниот дел од табелата кои можат да се борат со нас, но против овие екипи извадивме добри резултати и се држиме одлично и одиме во нагорна линија. Estamos en una buena línea. Hombre, jugar un europeo... А, секогаш кога играш на Европско првенство, чувството е прекрасно. Но кога ни рекоа дека во Македонија одиме, се изненадивме затоа што не знаевме ни каде е тоа, ни како е таму. Немавме ништо познато. Сепак од тоа што го видовме, позитивно бевме изненадени, затоа што очекувавме друго, а видовме нешто што е прекрасно, многу убава земја. Hombre, el Potsdam, la verdad. Potsdam es... Па Потсдам, тие секогаш се во Лигата на шампионите, но мене исто така многу ми се допаѓа кога го гледам Арсенал, кој што веќе неколку години елиминира екипи од Шпанија, но како фаворит за мене е Турбине од Потсдам. Muchas gracias.